се работи за мотороли, телекомуникацијска опрема која што ќе овозможи директно нивно координирање. Со дострел се надевам дека до целиот Струмички регион, техникалите ќе ги каже командирот на противпожарната станица, вкупната опрема е 280 000 денари или некои 4600 евра, која што се средства обезбедени од буџетот на Општина Струмица и апсолутно ќе биде новогодишниот подарок за територијалната противпожарна единица. Необходност од ваквата опрема беше подвреме воочена. Смогнавме сили сите заедно да се организираме, да ја најдеме и најмодерната и најфункционалната, а се соодветно на парите кои што можевме да си ги дозволиме. Како општина, јас сум убеден дека на вистина, како што кажуваа пожарникарите, така и ќе им реши голем дел од нивните прагматични и практични работи во секојдневното обавување на нивните задачи, а граѓаните треба да знаат дека благодарение и на таквата опрема ќе имаме уште подобра противпожарна единица во Струмица, која што треба за сите нас да значи спокој повеќе при евентуални пожари кои што може да се случат на секаде од секојдневното наше живење. Како прв човек на општината, со оглед дека ова е под ваша надлежност, колку сте задоволни од годинашната работата во 2010-та страна на пожарникарите? Е, јас многу малку коментирав нивните секоенеделни извештаи, пред се беа реакции на граѓани кои што имаа прилика да видат како нашата противпожарна единица действува и граѓани кои што за жал имаа и пожари и нивните реакции. Јас само можам да кажам дека ја имаме најдобрата, најпрофесионалната, најспремната противпожарна единица во Република Македонија. Апсолутно тоа не ни дава за право да застанеме тука. Една од оваа модернизација е денешната, со сите тренинзи, обуки, нивни практични ангажмани и сите нивни плюс дадени ангажмани кои што ги даваат надвор од нивните секојдневни задолженија, ги прави да бидат подготвени и на се што ќе се испрачи пред нив како предизвик во секојдневното нивно работење. Јас сум целосно задоволен, но тоа не значи дека ќе продолжам да бидам настојчив во идното нивно усовршување и опремување, се разбира, се со цел и заштита на животите на пожарникарите, но пред се и заштита на имотот и животите на граѓаните на нашата општина Струмица и Струмичкиот регион. Некако добивме печаток во 2010 година дека општината води поголема грижа за опремувањето на противпожарната единица. Колку државата води сметка во тој поглед преку своите надлежни институции? Добро, ова година и ние како општина добивме едно противпожарно возило. Малку ни е мака кога гледаме општините како нас имаат по две, по три, слично државата, но фала и толку, сепак е сигурно добре дојдено и ќе ни помогне многу. Знаете дека имавме донација која што беше од Велика Британија по прекрасниот проект кој што се спроведуваше и овде нема да застанеме сигурно и во иднина се надеваме дека од тие 2% кои што одат во Државната комисија, која што има за цел да враќа назад до сите противпожарни единици во Македонија, ќе има плюс средства кои што сигурно ќе помогнат во усовршувањето и опремувањето на противпожарната единица и во Струмица. Вака се работи за мобилни радиобрски марка Моторола GP340, 16 канали, досега работевме на 8 канални мотороли, постар вид и фактички ни треба, едноставно ги немавме повеќе врски, како врски, благодарение на слухот што го има нашата општина. Тука можем искрено да ви кажем дека другите противпожарни единици многу малку се опремени со опрема. Струмица може да се пофри дека во последните години од 2005 година, кога противпожарните единици преминаа во под локална самоуправа, значи од едно здание кое што беше занемарено на некој начин, постигнавме многу и без лажна скромност ќе ви кажам дека тоа го добивме како атрибут од странски делегации, од UNDP, од Велика Британија, дека спаѓаме во една од најопремените и најспремни противпожарни единици во Струмица. Телекомуникацијата ни беше потребна од аспект посебно на објекти кога треба комуникација помеѓу водичот или командирот на пожарот кој што го е управувал со акцијата на гаснење, за неопходна да нема викање, едноставно градоначалникот имаше слух за тоа и ни излезе во пресвет. Уште еднаш голема благодарност до градоначалникот и општина Струмица.